Како в.д. директор на јавната општинска установа Детска градинка Прва радост Василево, сакам да ги известам и поканам сите заинтересирани родители кои што планираат своите дечиња да им бидат згрижени во јавната општинска установа Детска градинка Прва радост Василево, дека детската градинка започнува со работа од 1 април 2015 година, среда. Документи кои што ќе им бидат потребни на родителите за запишување на своите деца се извод од матичната книга на родените и потврда за редовно вакцинирање. Детската градинка ќе работи од понеделник до петок од 6 до 17 часот. Капацитетот на детската градинка е за 70 дечиња. Овде децата ќе бидат сместени во три воспитни групи. Во првата воспитна група ќе бидат сместени дечиња до 2 години, во втората воспитна група ќе бидат сместени дечиња од 2 до 4 години и во третата воспитна група ќе бидат сместени дечиња од 4 до 6 години. Детската градинка овозможува згрижување, престој, нега и исхрана, воспитно-образовни, спортско-рекреативни, културно-забавни активности, активности и мерки за зачувување и подобрување на здравјето, менталниот и социјалниот развој на детето до 6 години, односно до поаѓање во основно училиште. Детската градинка располага и со сопствена кујна. Овде ќе се готви секојдневно за сите дечиња кои што ќе бидат запишани во градинката. Износот на надоместокот за трошоците за престој во јавната детска градинка, што паѓа на товар на родителите, а чии деца ги користат нивните услуги, се утврдува месечно по дете. За програми за целодневен престој, износот ќе биде 1490 денари. Усогласувањето на цената за престој на децата во градинката е во согласност со Законот за заштита на децата и подзаконските акти кои што произлегуваат од него, а ние како установи сме должни да ги почитуваме. Отварањето на градинката значи отварање на знаењето, културата и градењето на децата како личности. И на самиот крај сакам да им посакам успех во работата на вработените, а на дечињата пријатен престој и успеси во иднина. Имаме најавено 70 дечиња, колку што е капацитетот на градинката, значи, најмногу дечиња имаме од населеното место Василево, но и од другите населени места од целата општина.